Bine să spre unii doaghea. Dobra, dobra. Ciao. Защо се задържа? Се спрема. Цел ден е пред нас. Neki ono što su rekli. Не можам да го трпам повеќе. Среќна сум што му избегав. Многу те сакам. Колку? На небото и назад. Ајде дома. Thank you.
ти одморил. Сигурен си дека ова е патот? Да, одмарен си да ставим на трупа. Зимиот кифти бе, јас ги правев. Многу си уби. Кој ти е ово, а? Мојот нов дечко, бегај, тргни се! Десет години овде беше убиена својата сестра.